Јас сум умно дете. Здраво, умни деца! Денес ќе учиме како се прави јогурт. Па да видиме. Најчесто јогурт се прави од кравјо млеко, што се собира од фарми, а се транспортира со цистерни што функционираат како ладилник, како фрижидер. Млекото на фармите мора да се чува под строго контролирани хигиенски услови, додека да дојде цистерната и да го собере млекото за да го однесе во млекара. Во млекара, млекото се пастеризира, односно се третира на високи температури, за да се уништат штетни бактерии. Кога млекото ќе се олади, се додава безопасна бактерија и за неколку часови овие бактерии се намножуваат и го претвораат млекото во кремаст јогурт. Ова е строго контролиран процес од професионалци и развиена технологија. Потоа се додава и овошје, а јогуртот се пакува внимателно со датум на производство и рок на конзумација. И конечно, јогуртот е спремен да се дистрибуира до твојата омилена продавница. Спремен за твоја здрава исхрана и уживанција. До видување, умни деца! Пијте јогурт и останете во добро здравје. Чао!